cele. Кој примил две дози вакцина Pfizer, Moderna, AstraZeneca или Johnson & Johnson ќе може да патува во земјите членки на Европската Унија. Вака се договорија европските амбасадори во Брисел, но одлуката, според процедурите, треба да биде потврдена на ниво на Советот на Европската Унија. За сега не се знае кога поточно Европа ќе крене рампата за влез на граѓаните од земји што не се членки на Унијата, меѓу кои е и Македонија, иако се очекува тоа да се случи на почетокот на јуни. The Council will now recommend that member states ease some of the current restrictions, in particular for those vaccinated with a new Afarest vaccine. The Council should also soon expand the list of non-EU countries with a good epidemiological situation from where travel is permitted based on the new criteria agreed today. Во усвоената препорака се наведува и дека патниците ќе треба да имаат доказ или сертификат, но секоја земја самостојно ќе си одлучува какви докази ќе прифаќа. Во Македонија веќе се започнати подготовките за издавање на дигитални зелени пропусници или така наречен пасош за патување. Министерот за здравство Винко Филипче образложи дека станува збор за код кој ќе го дава матичниот лекар, а ќе се користи на апликација на телефон. На QR код има простор за податок за вакцина, односно ревакцина и типот на вакцината. Вториот податок ќе биде PCR тестирањето, кој што секогаш ќе може да се надгради со секое следно PCR тестирање, во случај некој од земјите да бара тест, и податок за соодветна количина на детектирани антитела као доказ за прележана болест, повторно доколку било која од земјите као критериум за влез таму го бара овој параметар. Што значи, од следната недела, со тој QR код кој што ќе ги содржи сите овие три податоци, нашите граѓани ќе може, а преку матичните лекари, ќе може да таа апликација, практично тој QR код го даунлодираат во својата апликација. Во однос на дилемите во јавноста околу прашањето колку време треба да се чека за вакцина по прелажан ковид, Филипче посочи дека и по еден месец од заразата може да се примат две дози. Според него, ова е последната одлука на Националниот комитет за имунизација, која инаку досега не беше јавно објавена и образложена.